Штрајкот на приватните специјализанти продолжува, а на зборовите на министерот Илир Демири не веруваат. Ние го продолжуваме штрајкот и додека не помине, значи, седницата на влада и додека Министерството за здравство не излезе со официјално известување што е одлучено на таа седница, а после тоа ќе разговараме со сите колеги и ќе одлучиме што правиме понатаму. Идните специјалисти се разочарени и навредени од изјавата на Демири дека штрајкот има политичка позадина. Немаме никакви мотиви за тоа. Мотивите за овој штрајк се сите овие колеги позади мене кои што ги бараат основните услови за живот. Срамно е да еден доктор нема здравствено осигурување и мислам дека нема ни една политичка партија која што тоа треба да не мотивира за ние да си ги бараме основните човекови права кои што ни се загарантирани со устав. Јас лично немам ни една книшка од ни една партија, единствена книшка која што јас ја имам дома, тоа е крводарителска, на која што пишува нулта позитив. На денешната владина седница беа разгледани нивните барања, а ставот е следниот. Да се изготви законско решение за реализирање на барањата на приватните специјализанти и истото по изборите да се реализира. Стои во соопштението од владата. 400 приватни специјализанти бараат покачување на сегашната плата од 26.000 на просечна лекарска плата од 40.000 денари, здравствено и пензиско осигурување, како и платено породилно отсуство.